Околу 300 украински бегалци во земјава живеат на рап на екзистенција, зависат од хуманитарна или помош од роднини и пријатели кои ги имаат во Македонија и едва врзуваат крај со крај. Заменик на родниот правобранител во земјава апелира: «Државата итно да превземе конкретни чекори, се со цел да им се помогне на украинските семејства, кои поради војната мора да ја напуштат својата земја». Андоновски вели со месеци добиваат ветување од надлежните, но досега ништо не е превземено. А проблемите со кои се соочуваат бегалците според него се далеку посериозни од она што го гледаме. Немаат можност да пристапат на пазарот на трудот, односно не можат да дојдат до вработување и следствено на тоа не можат да остваруваат собствени извори на приход. А тоа е сериозен проблем, затоа што многумина од нив немаат средства за издршка и за живот. Исто така, децата не можат да бидат примени во градинка и во училиште. Официјално бројот на потврди за престој во Македонија е издаден на околу 300 бегалци. Неофицијално, близу 1000 украинци во земјава и натаму престојуваат на основа на туристички престој. Има семејства кои се наоѓаат во доволно тешки ситуации, бидејќи имаат многу деца, 4-5 деца, па има и стари луѓе кои исто така потребуваат на дополнителна грижа, дополнителна помош, и се надеваме дека можеби и во наредно време некако се реши овие прашања. Покрај пунктовите кои секојдневно се отворени за помош како за бегалците во земјава, така и за украинците кои се уште се во својата татковина, изминативе денови се организираше уште една хуманитарна акција. Најголем дел од собраната помош е наменета за луѓето што се тука во Македонија, а дел најверојатно ќе се испрати и за Украина. Од почетокот на војната до сега од земјава во Украина се испратени 14 камиони хуманитарна помош. Вчера беше бомбардиран повторно мој град Днепр, каде било загинато повише од 10 луѓе. Тоа се случи во 4 сабале. Значи, они тоа намерно направили кога луѓе спијат, за да има повише загинати луѓе. Со овој хуманитарен настан, ние ќе помогнеме на некој одреден дел на луѓе што тука во Македонија, може нешто ќе се прати и за Украина. Поред информациите, само во соседна Бугарија има 10.000 лица кои се сместени во хотели на Приморијата, а поради стартот на туристичката сезона, ќе мора да ги напуштат привремените сместувања. Па оттука се очекува во следниот период бројот на бегалци во Македонија да расте.